Во понеделник на 6 март со почеток во 9 часот во венчалната сала, Советот на општина Кочани ќе одржи 26-тата редовна седница. На предлог дневниот ред се четири точки, меѓу кои предлог одлуката за сопствено учество, кофинансирање на проект, реконструкција на дел од улицата Стамен Манов. Втора точка од дневниот ред е предлог одлука за сопствено учество, кофинансирање на проектот, поставување на сообраќајна урбана опрема во градот Кочани. Трета точка од дневниот ред на седницата ќе биде предлог одлуката за сопствено учество, кофинансирање на проектот, систем за греење во спортската сала на Основното училиште Крсте Петков Мисирков во Оризари. И последната точка, предлог одлука за утврдување на проектот изградба на улицата 563 во Лесна индустрија. Како последна точка на дневен ред за која ќе расправаат советниците на седницата е одлука за сопствено учество, односно кофинансирање на проектот, инсталација на фотоволтаични системи на јавни објекти во Источнопланскиот регион.